Антикорупцијска не гледа проблем во именувањето на Бојан Христовски за директор на Агенцијата за национална безбедност. По извршените проверки, антикорупционерите го затворија предметот и констатираа дека Христовски ги исполнува сите услови да директорува со агенцијата. Има соодветно образование, ги поминал сите безбедносни проверки, поседува сертификат и не е припадник на политичка партија, констатира антикорупционерката Цвета Ристова. Заради реализација на постапката на именувањето од страна на апликантот во постапката за именување до владата доставена била следната документација. Уверение за државјанство издадено од Министерството за внатрешни работи, изјава дека именуваниот нема државјанство на друга држава, уверение за завршени студии за високо образование седми степен, одлука за одбрана на магистерски труд, уверение за положени испити од прв циклус за стекнување 240 ЕКТС. За сите услови, антикорупционерите констатираа дека Христовски уредно и во законски рок ги доставил документите до владата пред неговото назначување. Што се однесува за сертификатот за англиски јазик, за што опозицијската СДСМ обвинуваше, антикорупционерите одлучија дека Христовски формално правно го исполнува и овој услов, а за тоа дали тестот е лажен, тие се прогласија за ненадлежни. Света Ристова, членката на антикорупцијска, рече дека тие немаат надлежност да прават експертиза на тестот, но обвинителството е надлежно за да поведе постапка и даде одговори. Имајќи го предвид сето наведено, ДКСК констатира дека во рамки на своите законски надлежности нема основа за понатамошно постапување во предметот 09-27-27, поради што предлагам постапката да се запре, а предметот да се затвори и архивира. Именувањето на Христовски предизвика бура од реакции во јавноста. До антикорупцијска беа поднесени повеќе пријави со сомнежи дека тој не ги исполнува условите за да ја води институцијата задолжена за безбедноста и контраразузнавањето. Владата во октомври го именуваше Христовски за нов директор на Агенцијата за национална безбедност. Тој има повеќегодишно искуство во безбедносните институции. Извесно време бил директор на Паркинзи Скопје, а на директорската позиција доаѓа од Министерството за внатрешни работи.